Добро дојде во студио за Петар Шилегов, портпарол на СДСМ. Добре најдов. Повод за ова интервју е секако бомбата која фрли Мирослав Шиповиќ, председавачот на Советот на општина Центар, кој го заврте грбот на здружената опозиција, прво со најавата дека ќе зависно од темата ќе гласа онака како што смета дека е правилно, а вчера видовме дека ја овозможи кворум на гласањето за дуповите. Па не е тоа бомба која што ја фрли Мирослав Шиповиќ, тоа е бомба која што ја фрли ВМРО ДПМН и Никола Груевски и начинот на нивното владење во нашата држава. Очигледно е повеќе од очигледно е веќе, дека заради задоволување на бизнис интересите, токму на ВМРО ДПМН и на врхушката преку која што ги реализираат своите бизнис интереси, зашто мислам дека и не треба посебно да се елаборира, доволно е познато во јавноста. Тие се спремни да уништуваат човечки животи, да уништуваат семејства, да го стават под ризик животот на голем број скопјани и на крајот на криштото, ако сакате, во целост да уништат она што сите го велиме белите дробови на градот Скопје, односно да го уништат водно. Господинот Шиповиќ очигледно е жртва на дел од таквото сценарио и навистина и ние сакаме тоа така да го толкуваме, имајќи во предвид дека се поочигледно станува дека и дел од сценариото за неговото затварање и притварање се всушност донесувањето на деталните урбанистички планови кои што вчера беа на дневен ред на седницата на Советот на општина Центар. Значи ова сака да кажете дека не е предавство од страна на Шиповиќ? Не е предавство, не е предавство, пак велиме, она што за нас е примарна цел и анализа во периодов и во текот на вчерашниот и изминатите неколку денови, меѓутоа и во периодот кој што ќе предстои и кое што треба да се извести јавноста дека ВМРО ДПМН единствено битно му е како со усвојување на тие детални урбанистички планови, со методологија која што е веќе бескрупулозна, всушност овозможи градежната површина на тие три урбанистички планови да се зголеми за фрапантни 420.000 метри квадратни, значи ќе треба да бидат изградени објекти во вкупна површина од 420.000 метри квадратни, со апроксимативна вредност, имајќи во предвид дека станува збор за централно градско подрачје од околу 630 милиони евра. Она што исто така сметам дека е многу битно да се каже е дека баш за потегот Тасино чешмиче, што е да речам прозван деновиве, хотелот Панорама и останатите објекти во потегот на Тасино чешмиче, например, ИЗИС, што е најреномирана институција во Македонија, а и е призната во европски рамки. Во текот на 2008 година, чинам беше, има дадено мислење дека местото каде што се предвидува градба со таков вид на детални урбанистички план што предвидува, значи, не е подобно за градба на објекти кои што се поголеми од приземје плюс спрат. Она што ВМРО ДПМН вчера го протна, на начинот на кој што тоа го оствари, предвидува градба на приземје 9 спрата и поткровље. Сега, значи, ако имате вие од таа институција мислење дека тоа не може да трпи 2 спрата, да му додаете 10 или 11, можеме да предпоставиме за каков хазард станува збор со животите на луѓето кои што евентуално таму ќе купат недвижности, меѓутоа и со животите на луѓето кои што живеат во тој потек надолу, бидејќи на неколку пати во текот на оваа сезона и минатата сезона, кога беа врнежливи денови, самите знаеме дека неколку потпорни зидови веќе почнаа да се рушат и да паѓаат, што значи дека народски кажано планината работи и почнува да се спушта под товарот на објектите. Страв ми е да помислам што може да се случи ако дојде до сериозно клизиште. Вас ви е стравувате, но Шиповиќ велите дека ова е хазард, но Шиповиќ вчера изјави дека тој бил наводно и дека не постои опасност од лизгање на земјиштето. Каде е вистината?
визуелно и вие и јас и господин Очиповиќ претпоставам, ако во моментов појдете на водно нема приметите ништо. И тоа е само еден визуелен визуелен впечаток, визуелен привид. Факт е дека земјата си ја работи својата работа, ерозијата си ја прави својата работа, тежината на објектите ќе го сторат своето и пак велам, Господ нека не чува, ако навистина се реализира деталниот урбанистички план во тој обор. На Господ чекате? Па, Вие како опозиција зошто чекате на Господ? Зошто не легнете, например, пред булдожерите и не им дозволите да градат таму? Значи, овака, не чекаме на Господ, тоа е узречица, се разбереме на работа. Ние како опозиција, како Социјалдемократски сојуз, ќе сториме се што е во рамките на нашата можност. И правна, меѓутоа и физичка. Во зависност од тоа во која фаза ќе дојде реализацијата на тој детален урбанистички план, да се спречи најпрво правно во колку е можно, бидејќи има различни неколку толкувања на тоа дали всушност е усвоен или не е усвоен деталниот урбанистички план во текот на вчерашниот ден. Да ја спориме правната легитимност на така донесената одлука за усвојување на доколку не ви успее, план Б имате ли? План Б е да се обидеме на било кој начин да го бойкотираме, правно да го бойкотираме зборуваме, па макар и подоцна треба да го браниме тој потек физички, како што велите вие, во смисол на тоа да не дојде до реализација на тој детален урбанистички план, затоа што навистина станува збор за потенцијална бомба, како што го почнавме интервјуто. Чии објекти се градат всушност? Кој е собственикот? Има разни верзии за собствениците на овие објекти. Оноку колку што ми е мене познато, хотелот Панорама го гради фирма која што се вика Панорама Дуел. Допрва ќе ги истражуваме тие, да речам, детали за евентуална персонална или капитална поврзаност на субјектите кои што ќе се јавуваат како градители или потенцијални градители на тој потек, а кои што несомнено се веројатно многу блиски до владеачката структура на ВМРО-ДПМН. Затоа што знаете што не е природно, не е нормално. Во текот на минатата година истите детални урбанистички планови да бидат разгледувани од страна на Советот на општина Центар и да бидат одбиени. Што е веќе сосема доволен, да речам, и сигнал и глас. Клучното прашање е што е тоа што се смени во текот на оваа година да повторно истите бидат ставени на дневен ред. Очигледно дека методологијата на владење, начинот на владење створил известна сигурност кај ВМРО-ДПМН дека овој пат ќе им пројдат деталните урбанистички планови, што само по себе потврдува дека совршено ништо, ама совршено ништо освен бизнис интересот не го раководи ВМРО-ДПМН во реализацијата на власта во Република Македонија. Се вратиме со Шиповиќ. Што се случи всушност? Станува збор за уцени од страна на власта кон него, за загрозување на животот, на неговото семејство. Имаше разни верзии и толкувања. Јас би сакал да речам повеќе да се задржиме на тоа што самиот господин Шиповиќ го изјави. Пак велам, во целост сочувствувам и јас лично и ние како Социјалдемократски сојуз за состојбата во која што е доведен тој, неговиот брат и нивните семејства. Човекот 9 месеци беше притворен за предмет за кој што и самиот тврди дека не постои кривично дело, за кој што и целокупната македонска, меѓутоа и меѓународна експертска јавност потенцира дека станува збор за политички прогон. Секој од нас има веројатно определено ниво на кое што можеби попуштил. Не можам да знам за детали што се случило точно со господин Шиповиќ, не сме разговарале за да ги знаеме тој тип на деталите, меѓутоа очигледно е дека врз него се врши невиден притисок. Вчера тој обезбеди кворум за да се гласаат доповите и на крај 11 пратеници од ВМРО гласаат. Советници. Советници. Гласаа за доповите и тој беше против. Зошто СДСМ излезе од гласањето? Социјалдемократскиот сојуз излезе затоа што беше повеќе од очигледно дека станува збор за тоа дека за определен вид на однапред договорено сценарио. Ние како Социјалдемократски сојуз и Здружената опозиција, значи советниците од опозицијата, не сакавме на ниеден начин да придонесеме да бидеме дел од тоа сценарио. За да бидеме понатаму на било каков начин спинувани од страна на власта и на медиумите под нивна контрола, едноставно решивме дека е
најдоброто можно решение кое што се даде во моментот, да не учествуваме во таа фарса. Но зошто фарса? Ако СДСМ останеше, ќе беше мнозинство. Со гласот на Шиповиќ за, ќе беа 12. Тие прашања воопшто против се извинувам, так. И всушност ќе беа отфрлени. Тие прашања воопшто не требаше да бидат поставени на дневен ред. Но и беа поставени на дневен ред. Пак велам, зошто да СДСМ да овозможи да се гласи не да овозможи. Значи па велам, различно е правното толкување дали воопшто се усвоени тие дупови. Со едно од сценаријата кое што да речам правните сценарии зборуваме, што ќе бидат како последица на вака донесената одлука, всушност оспорување на така донесените дупови, бидејќи во целост се спротивни на член 61, мислам 62 Законот за локална самоуправа, каде што за таков тип на одлуки се бара апсолутно мнозинство, а не квалификувано мнозинство. Да. И тоа е начин, да речам, по нашите толкувања, пак моравме и ние да речем адхок да носиме некои одлуки во текот на вчерашниот ден, и тоа е начин на кој што мислиме дека правно всушност во целост основано ќе можеме да оспориме дека дуповите се донесени. Да, тоа го најави Заев на социјалната мрежа Facebook денеска. Сега знаете што, мораме да прашам околу што се случува со СДСМ, ако Шиповиќ видовме дека подклекна, велите, невидени притисоци, станува збор за невидени притисоци, претходно ви се случи Солза Грчева, па ви се случи Љубица Боралиева, тие се сега во собранието, вие сте надвор, вие и сите останати. Роза можам Топусовска тука како дел од жената опозиција да ја вметнам во луѓето кои од страна некои групи или луѓе се нарекуваат предавници, како вие ги нарекувате? Некои им аплаудираат, се разбира. Во моментот кога ќе одлучите лично да прифатите определена политичка функција во определена политичка структура, значи партија, тогаш свесно или не вие прифаќате дека ќе треба во определена фаза да се покорите, тежок збор можеби, меѓутоа да се согласите со некои одлуки кои што вам нема лично да ви се допаднат. За жал тоа е партиската хиерархија. Значи, не е за жал тоа е партиската хиерархија, тоа се демократските правила. Вие мора да ја прифатите волјата на мнозинството во определена структура во која што велам доброволно сте се вклучиле. Очигледно е дека некој од пратениците кои што беа на листата на Социјалдемократскиот сојуз и Издружената опозиција не бил до крај искрен. И повеќе бил засегнат за своите лични интереси отколку за она што ние го велиме борба за демократија во Република Македонија. Така што тука би застанал со тоа. Лични интереси во кој смисла? Апсолутно. Па очигледно дека не се работат агендата на политичката структура на која што припаѓале и заради која што се влезени во парламентот на Република Македонија. Туку одработуваат некоја си своја лична агенда. Тоа не е агендата на Социјалдемократскиот сојуз и на коалиционите партнери. Вие знаете дека и СДСМ, и НСДП, и ЛДП, Либерално-демократската партија, во рамките на своите органи, во рамките на постапките на своите органи, донесува одлуки дека не ги признаваат изборите и нема да влезат избраните пратеници во парламентот. Така што секоја одлука, значи во рамките, пак зборувам на органите, и ние во Социјалдемократскиот сојуз имавме дискусија. Меѓутоа и на Централниот одбор и на Извршниот одбор, меѓутоа одлуката за неприфаќање на изборните резултати ја донесе Конгресот на СДСМ, како највисоко тело. Во таа рамка вие сте можеле да наметнувате своје мислења што се обидоа именуваните да го кажат зашто нешто треба или не треба. Меѓутоа, на крајот кога се одлучи, логиката на нештото вели дека треба да прифатите тоа што го одлучило мнозинство. Така е, тоа се демократските правила, тоа е демократската култура. Не се исклучени овие членови? До Извршниот одбор на СДСМ од страна на дел од општинските организации е поднесена иницијатива за барање за исклучување од членство на Социјалдемократскиот сојуз. Органот кој што ја носи таков тип на одлука е Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Во теков на летниот период ќе биде одржана седница, ќе биде ставена таа точка на дневен ред и членовите на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз ќе може да се произнесат за таквото прашање. На Шиповиќ ќе му кажете ли збогум еднакво како на Грчева и Боралиева? Не велам, пак не би сакал Шиповиќ да го ставаме во истата група на луѓе, затоа што
веќе елабориравме за него во теков на сегашното интервју. Пак велам, нели добро да се отповика тогаш како председавач? За нас попримарно во целата ситуација е да на јавноста објасниме кој е всушност ВМРО-ДПМН. Дека ВМРО-ДПМН под превезот на паролите, под превезот на рекламите, под превезот на наводната загриженост за интересите на граѓаните на Република Македонија не го интересира совршено ништо освен бизнис интересите на нивната врхушка. Совршено друго ништо не е на нивната агенда. Парите и ништо друго. Значи ли тоа дека ќе продолжите да ги носите маичките сите сме Шипо, вратете го Шипо? Значи, слобода за Шиповиќ. Слобода за Шиповиќ. Не се менува нашата перцепција дека станува збор за политички диригиран судски предмет. Затоа што на вистина сега тоа е политички диригиран судски предмет кој што во оваа фаза дава определени резултати во полза на тајкуните на ВМРО-ДПМН. Добро. Шиповиќ е како политички затвореник и од страна State Department, значи е квалификуван. Вие, Радмила Шеќеринска и Заев, бевте луѓето кои најмногу бевте всушност под притисок. Има ли уште притисоци? Имате и тужби? Притисоците не престануваат, притисоците кои што гледате и се зголемуваат, височината на бараните, парични надомести за големите душевни болки на премиерот и наши остатокот од привезоците негови во врхушката на ВМРО-ДПМН секој ден се зголемуваат, секој ден растат. Меѓутоа, можеби филозофски, можеби преидеолошки, има ли цена слободата? Дали заради тоа што некој ќе ви се заканува и со исцрпување во материјална смисла на зборот, треба да престанете да се борите за она што е основно цивилизацијско човечко право од 21 век, да живееме во нормална, демократска, правна држава, каде што ќе се знае што е редот, каде што ќе се знае што е законот, каде што маргиналците нема да можат да дојдат на чело на оваа држава и да раководат со процесите. Погледнете Република Македонија во последниве 8-9 години веќе. Во сите, совршено во сите сфери имаме назадување. Имаме преку 250.000 млади луѓе кои што ја напуштија оваа држава последните 6 години, што не се податоци од Социјалдемократскиот сојуз, тоа се податоци од Светската банка. И да се фалите со намалување на невработеноста, да пропагирате многудетно семејство за кого? За да имаме најдобриот можен извоз, да нови деца иселуваме надвор. Има некои работи кои што допрва ќе ги чувствуваме и како држава и како општество на наредните 10 на 15 години од ова цунами што се случува во Република Македонија. Сега, индивидуално, секој од нас, така го започнавме во овој одговор, сме многу свесни на притисоците и предизвиците што се обидува ВМРО-ДПМН да ги постави пред нас лично. Немаме право, како слободарски луѓе, како луѓе кои што имаат изградени определени вредности, демократски вредности, да се повлечеме од таа битка. Добро. Значи ли тоа дека очекувате дека можеби и некој друг ќе потклекне, но продолжувате сепак? За потклекнување која говорам не, перцепција некаква таква се обидува да наметне ВМРО-ДПМН преку своите медиуми. Значи да се разбереме. Освен горе споменатите господи што ги почнавте, не гледаме дека некој друг потклекнал. Од составот на пратениците, ако тоа ве интересира конкретно, од пратеничкиот состав, значи од овие 31 човек кои што остана, совршено не постои никаква дилема околу потезите кои што ги влечиме и со луѓето со кои што контактираме, кои што беа наредни на листите од коалицијата опозициона, не гледаме дека било кој на било каков начин би се согласил да влезе во она што вие го велите потклекнување. Добро, Груевски вчера имаше најава дека понудил неколку не министерства, туку се работи за Агенција за антикорупција, Агенција за електронски комуникации. Тоа беше најава преку медиумите, не знам, веројатно брифинг, веројатно брифинг од функционер на ВМРО, но не прифаќа техничка влада. Прифатлива ова за СДСМ?
Значи вака, за да бидеме до крај јасни, на средбата помеѓу председателот на ЗДСМ и Зоран Заев и Никола Груевски не станало збор за таков тип на детали. На средбата станало збор и стана збор за 5 услови кои што опозицијата ги постави кумулативно, кои што треба да бидат предмет на преговорите. Еден од тие услови е формирање на техничка влада. И сега вие видовте, значи барањето за техничка влада Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата го постави на 27 април вечерта во 19 часот и 3 минути. Никола Груевски падна од небо очигледно, па кажа дека прв пат слушнал за техничка влада на средбата помеѓу Заев и Груевски, што само по себе зборува кој извитоперува вистината. За таков тип на детали, за таков тип на понуди, нити било разговарано, нити можело да биде разговарано, бидејќи јасно и недвосмислено, го имаме на неколку пати тоа кажано, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија може да разговара под услов да бидат исполнети сите 5 услови кумулативно. Не можеме да бираме за ова ќе збориме, за ова не збориме. Има спекулации дека сепак во септември ќе се вратите, дека ќе бидете притиснати од странците со можност една техничка работа, бидејќи сум имал и можност да присуствувам на дел од тие средби со странците што ги велите вие, во разговорите што ги имаме. Совршено секој од нив ја разбира нашата позиција и совршено секој од нив ја поддржува. Меѓутоа, официјално не можете да очекувате ниту од амбасадор на странска држава во Република Македонија, ниту пак од било кој официјален представник на европските институции, значи од Европската комисија или од Советот на Европа, дека ќе ви поддржи официјално, дека ќе ви го поддржи бојкотот. Бидејќи во таа варијанта во добар дел може да почне еден домино ефект на напуштање на опозицијата на парламентите, каде е оправдано, каде не е оправдано. Во нашиот случај апсолутно оправдано. Добро. И вчера одговорот нема шанси во септември да се вратиме во собранието на Република Македонија. Не. По ниедна цена. По ниедна цена, освен она што имаме веќе соопштено. Значи ние можеме да се вратиме во парламентот на Република Македонија како пратеници, ако и само ако биде постигнат договор по сите 5 точки и да гласаме за имплементација на тој договор. Гаранција за имплементација на тој договор ќе биде техничка влада, не Никола Груевски и ВМРО да помане. Добро. И околу вчерашниот ден, освен Шиповиќ, топ тема беа протестите за Монструм, иако веќе секој петок најави дека ќе протестира. Зошто опозицијата не се приклучува кон овие протести? Станува збор за независно барање за независно судство, велат и организаторите и демонстрантите. Протестите за жал беа на почетокот насилни. Протестите од друга страна не би сакал навистина влеземе во било какво разговарање или спекулација за самиот предмет Монструм. Неблагодарна е за нешто што не сте виделе, што само сте слушале, што се случува. Во тој предмет има и, не знам, посебни мерки, не знам, други докази кои што не се достапни за јавноста. Значи имаме сознание од она што го кажуваше обвинителството или пренесено од медиумите и од она што го зборува адвокатите на одбраната. Клучниот проблем тука е она што Социјалдемократскиот сојуз го зборува години назад, дека во Република Македонија се е партија. Дека во Република Македонија не постојат државни институции. За жал. И јас најмногу жалам како адвокат. Судовите во Република Македонија, особено во изминатиот период, од вклучување на определена личност како член на Републички совет од 2006 па навак, доживеа катаклизма. Судовите во Република Македонија, кај граѓаните на Република Македонија, веќе никого, ама совршено никого, не можат да убедат во исправност на својата одлука. Може би овие луѓе кои што се вклучени во Монструм се 1.000% виновни. 1.000% може би да се виновни. Не знам, значи пак не би сакал, тоа е активен предмет. Трагедијата која што го иницираше овој судски предмет е 1.000 пати поголема од било што може да се случи. Не би сакал никој од нас да се најде во кожата на тие семејства што ги загубија своите деца. Меѓутоа, судовите носат цело време контраверзни одлуки по политичка нарашка. Сами сме сведоци дека во Република Македонија има политички предмети кои што кај јавност
со било доносење на било каква одлука не оставаат впечаток дека е навистина донесена законита одлука. Тој простор определени структури можеби во конкретниве протести го злоупотребуваат. Ама судовите сами се доведоа во таа позиција. Единствен сојузник на било кој суд е законот. Во Република Македонија единствен сојузник во овој момент за жал е нарачателот на предмети судски. Тогаш дали е добра идејата на Ахмети да присуствуваат странски наблюдувачи на тој процес? Крајно е лицемерна. Али Ахмети е и Демократската унија за интеграција веќе 7 години дел од оваа политичка структура која што ги доведе работите во државните институции на Република Македонија на ова дереже. Активно партиципира во она што ние го велиме партизација на државните институции, вклучително и судството. Немојте да заборавите дека дуи последниве неколку години го имаше и министерот за правда, како член на Републичкиот судски совет, кој што немаше право на глас, меѓутоа, со активна политика или проактивна политика можеше да влијае, да дојде до подобрување на перцепцијата, на работењето на судовите и останатите органи на управата, и да може да го менаџира тој процес. Значи, они беа во таа позиција. На кого сега се жали пред меѓународните институции? На самиот себе си? Од кого се жали Али Ахмети или Дуи? Од својот министер? Зашо не го сменија? Така што мислам дека е крајно лицемерно сега да бараме меѓународната заедница да има некаква супервизија. Не. Државните органи треба да си работат својата работа, работејќи согласно законот ќе ја стекнат довербата кај граѓаните и апсолутно нема да имаме контраверзии во јавноста. Добро, јас благодарам. Благодарам и на вас.